Начинот и на тамошниот тек на преговорите со ВМРО ДПМН е вечерва на извршени централен одбор на Бихачка и денеска од партиското седиште преку пресконференција. Велат ова доаѓа како резултат на променетиот став на лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски, кој прифатил да биде дел од владата, но без интегративците. Но и како ќе се продолжи начинот за преговори околу ставните измени, ќе биде ставено на маса. Во текот на денешниот ден ќе имаме седници на извршниот и на централниот одбор, на кој што ќе се дискутира начинот и текот на дискусијата, разговорите, дебатата со ВМРО-ДПМН. Уште еднаш кога ќе потенцираме, добро е што Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМН се согласуваат за уставните измени, затоа што со тоа ќе придонесеме заеднички да ја исполниме децениската аспирација на граѓаните, нешто што им го должиме на граѓаните, тоа е европскиот пат на државата. Како што напоменав и во мојата пресконференција, разговорите очекуваме да продолжат со позитивен контекст и заеднички да се радуваме на сето она што ни престои, односно на сето она што е потребно за да го изодиме европскиот пат за државата. Од ВМРО ДПМН пак денеска велат не знаат зошто и по кој повод Ковачевски свикува состанок на највисоките партиски тела, кога тие ги одбиле неговите предлози и уште еднаш велат уставни измени под овие услови нема да прифатат, а доколку би биле дел од власта ќе се погрижале Демократската унија за интеграција подолго да биде во опозиција. Во одлуката на Ковачевски за вечерашното свикување на извршени централен препознаваат само нервоза. Чудно е што Ковачевски денеска држи состаноци за предлози што предходно ги одби, што е доказ за негова погрешна проценка. Би требало да поднесе оставка и заради тоа, и заради сите кризи во кои што е автурна Македонија. Нервозата е во СДС, затоа што дуи оди во опозиција, и дел од разумните во таа партија знаат дека ВМРО-ДПМН ќе води безкомпромисна борба со криминалот во сите редови. Ако не грешеле, не треба ниту да се нервозни. Очекуваме Ковачевски да си поднесе оставка. Во меѓувреме пак дел од помалите коалициски партнери преку соопштенија изјави го поздравија како што велат приближувањето на ставовите помеѓу двајцата лидери, иако како што велат постојат се уште разлики кои треба да се пеглаат. Дел од експертската јавност пак ја поздрави одлуката на Демократската унија за интеграција, кој изразија спремност да излезат од владата само доколку се гласаат уставните измени, а пак во краток телефонски разговор за телевизија 24 дел од Огнените велат дека не биле консултирани за оваа одлука на интегративците.